Дами и господа, повторно сте назад со нас во студиото на Колосек, на фреквенцијата на МТМ телевизија. За сите оние кои што подосна се вклучија, да подсетам уште еднаш, денеска наш прв гостин во Колосек ни е професор Драгица Божинова, лингвист, истражувач на македонското народно творештво и лектор, предавач на македонски јазик и литература на Универзитетот Сорбона во Париз, Франција. Со бројни реферати таа учествувала на голем број научни собири ни светот, представувајќи ги научните аспекти на богатото македонско народно творештво. Професорке Божинова, добре дојдовте во ова издание на Колосек. Ви благодарам за поканата, за повторно да бидам ваш гостин. Така, значи, ајде да започнеме со почеток. Да започнеме на почетокот, значи, денеска би се задржале на пословиците. Тие, што ја синтезираат народната мудрост? Значи, што представуваат народните пословици и поговорките? Дали ќе може накратко едно објаснување за ова? Така, секако, јас прво би упатила на телевизија МТМ една благодарност, што веќе се врти кон темите кои што се богати со нашето македонско народно творештво. Па така, за такво оживување на народното творештво, имаше пред извесно време една емисија која што беа инструменталисти, која што ја свират македонската изворна песна и која што беше навистина многу добра. Потоа имавте со мене, посветивте внимание на македонскиот јазик и македонската традиција. Значи, зборувавме за тоа и сега, еве, овој пат веќе посветуваме внимание малку повеќе на македонските народни пословици и поговорки. Знаете, пословиците и поговорките се нашата народна мудрост. Колку македонецот е мудар, се, како и секој друг еден народ, го изразува тоа во неговите пословици и поговорки. Или она што народот вели, има еден збор во тај, таа ситуација се кажува тоа и тоа. Една проверена, стара вистина која што оди. Ние сме го наследиле тоа наше богатство од нашите предци, се пренесувало од колено на колено, од генерација на генерација и ние сега сме должни на некој начин преку новиве средства на живење, медиумите, кој што на некој начин ги заменија оние раскажувања, пазар, дома, слави и така натаму, се иде преку медиумите на некој начин да ги оживееме овие македонски народни умотворби. Рековме и минатиот пат во емисијата дека идентитетот на секој еден поединец како дел од еден народ се создава преку можноста што не го пружа оно што е единствено карактеристично за човекот, тоа е говорот и јазикот. Јас би ја повторила мудрата мисла на нашиот професор Блаже Конески, кој вели дека народ без јазик не е народ, не може да биде народ ако тој нема јазик. А јазик, ако нема народ кој би го зборувал, тогаш не е јазик. Значи, тие се многу поврзани едно со друго. Се што доаѓа во нашиот, како дел од нашиот идентитет, сето тоа се реализира преку јазикот. Значи, да не е јазикот, ние воопшто не би можеле да контактираме, не би можеле да знаеме, да се осознаеме кој сме, шо сме. Познатите светски лингвисти објаснуваат дека јазиците се многу стари. Велат сигурно стотици илјади години, па и милениуми. Нашите во последно време големи археолошки истражувања, кои што ни даваат многу богати артефакти од ова наше тло на Македонија, ни дава можност да навлеземе во една дисциплина која што ние лингвистите или историчарите на јазикот воопшто многу малку, воопшто не е користена во Македонија, а тоа е палеолингвистиката. Палеолингвистиката токму ни го покажува коренот на еден јазик.
Новите методи на истражување навистина револуционерни, радикални, како што е карбонатот, методата карбонат C14, потоа методата во медицината на ДНК, каде што може да се истражува и на костури, остатоци од човечки тела, коската и така натаму. Во последно време комплетно ја менуваат нашите стари теории дека овој народ е од овде, оно е од ондека и така, нели? Така да комплетно научниците, вистинските научници, треба да ги прифатат одредените промени. Јас сум ги прифатила, иако на времето сум истражувала онака како што барале од мене, меѓутоа новите истражувања укажуваат на нови резултати. Ако дозволите, јас би кажала пред да преидеме на пословиците, би го повторила она за јазикот што е важно, бидејќи истото тоа е важно и за македонската народна традиција, и так, за пословиците. Дека јазикот, оној јазикот и народот е како оној синџир, и секој пат кај шо едната алка влегува во другата и кои што се цврсто, неверојатно цврсто споени, заради тоа што тоа се генерации. Човекот во наја семената клетка, кој што го учи првите поими на јазикот, доаѓа со мајката, бабата, прабабата, внуката, правнуката. Тоа се период од 80 години. 4 генерации заедно, по 20 години тоа представува 80. Но мојата прабаба го зборувала јазикот од низината прабаба уште 80 години, 160 и така натаму. И исто до тоа продолжува. Ние сме дошли на нашите потомци да им го пренесеме сето она што нас ни е пренесено, со тоа што еве ние имаме таа среќа да не идеме да седиме во без светла куќи и да раскажуваме, меѓутоа можеме тоа на овие современи средства преку нашите медиуми. Нели? Е сега во тоа учење на јазикот се пренесуваат и пословиците, се пренесуваат и приказните, преданијата, се пренесуваат приказните за и песните за одредени јунаци, например за Марко Крале, за Самуил, за дете Голомеше и така натаму. Тоа се нели ликови од нашето македонско народно творештво, кој што навистина е пребогато. И тоа се пренесува и на новата генерација на децата. Можеме само да кажеме дека и пословиците, како и другите кои што се јазично одредени изрази, не се пренесуваат од народ на народ. Тешко се пренесуваат од народ на народ, заради тоа што секој народ си прави, секој јазик си прави свој бедев, и овој не може, не го поминува тој бедем, јазикот не го поминува тој бедем. Но затоа пак имаме ние идентични, комплетно скоро идентични пословици кај наши соседи. На пример би рекле дека ево доста пословици во однос ево на историските настани се среќаваат поточно за нашето петвековно османлиско робување, робство и така натаму, се среќаваат идентичен отпорот и кај македонците, и кај србите, и кај бугарите. И секој народ на свој начин си создал свој пословици. Не само во тие, значи, кога македонскиот народ бил под турско робство, значи, овие, а ова богато македонско творештво е како факт кој директно го побива тоа дека словените кога го населиле, кога дошле овде, буквално создале нова цивилизација. Па новите истражувања, за кои што укажав, нели, овие генетичари, лингвисти генетичари, и укажуваат дека немало такви преселби од зад Карпатите доаѓање во 6 век. Тоа е факт, меѓутоа, научниците, научните работници, кои што не сакаат едноставно да го прифатат тоа, меѓутоа тоа е факт. Тоа е факт. Меѓутоа да не заборавиме, словените биле тука.
Так. А оно што се нарекува Словени, тие биле тука на овој простор. Проблемот е што тие не дошле од таму, него тие биле, заради тоа што рековме палеолингвистиката и новите методи на ДНК ги потврдуваат, ние имаме ево сега новиот науч што беше на така наречен Славе Македонски, нели имаше сега од Лондон, од лабораторијата потврдување дека е стар некаде 8000 години, 6700 со тоа што и 2000 пред нашата ера и 2000, значи 8500. Значи, точно можеме да определиме колку се стари. Иако ние имаме толку многу богати на оѓалишта, артефакти, нема зошто да се држиме за некоја стара теорија. Ние не го негираме словенството, но словенството постоело тука. Минатиот пат, нели, кажувавме, онаа книгата на, на жалост, мојата колешка сега покојна Лидија Славеска, која што многу добро го објаснува тоа. Јас само можам да ги упатам гледачите да ја купат таа книга, македонската генеза и да го видат сето тоа што јас овдека сега нели го изнесувам. Тоа се факти, значи сакале или не треба да се прифатат и кога и да е македонецот треба да започне да си го почитува она национално богатство кое што нашите предци уште пред илјадници години ни го оставили. Меѓутоа да се навратиме на денешната тема, значи да се подсетиме кои се собирачите на македонските умотворби. Колкав е бројот на народните умотворби и дали може да се определи тој број? А прилично е, многу е голем. Так. Многу е голем. Јас мојот работен век, али сега вака во пензија ги сумирам одредени резултати, меѓутоа во мојот работен век, на вистина... 40 години веќе се бавите со вакви истражувања. Да потсетиме дека сте биле професорка во Сорбона, сте влегле во архиви кај што се многу тешко се влегува. Дали еве како подпрашање, дали некој ве прашал вас досега за тоа? Дали... Не, никој. Јас имам повеќе ракописи, веќе готови, кои што треба да се печатат. Повеќе пати сум конкурирала ракописите се со овај, цела онаја научна апаратура, што так. Е, со рецензии од соответни стручњаци од таја област. Значи, неколку ракописи кои што, за кои што јас сум конкурирала, сум барала, имам писма за тоа, доставувано до Министерството за култура, да речеме 2004, 2005, мисля, че ни 2003 година так. Беше. Меѓутоа, но ние резултати после одлучувањето таа комисија, во Весник никаде не било моето име и дека ми се доделува средства за тоа. Би требало ова нека биде како апел, некоја надлежна институција, ако ништо друго, барем да посвети внимание и да го разгледа сето оној труд кој што вие го имате напишано, бидејќи тоа што вие го имате издржувано 40 години наназад представува вистинско исто така богатство кое што сега ние не знаеме да го почитуваме. Јас ви благодарам што ми давате можност да го кажам ова, но на вистина кога човек се приближува кон крајот на животот, сака на некој начин сето оно што јас сум го направила, сум влегла во одредени архиви кај што во Франција, каде што многу тешко се влага и воопшто не се влегува. Среќа било тоа што јас сум била лектор и предавач на Сорбона и сум имала одредени карти и одредени мисли од некои професори, некои академици нивни, за да можам да влезам во соответни архиви. Да речеме, ево вака ќе го кажам ексклузивно дека во вашава емисија, дека Андре Мазон и Андре Вајан, кој што за време на Првата светска војна биле преведувачи на генералот Сарајна, така наречената француска армија во Македонија, нели знаеме каде се одвивала таја, во своето се посветиле и на собирање на македонски приказни, песни и одредени други документи и направиле печатене 1923 година, печатени се во Париз двојазично, значи на оригинал диалект македонски,
приказни песни под наслов Концлав де ла Маседуан Сюд-Оксидентал, словенски приказни од југозападна Македонија. Кај што навистина ние го гледаме говорот на македонецот од тоа време. Првиот дел на таа студија голема е направена граматика на македонскиот јазик. Значи тоа се луѓе кои што навистина тоа е светски познат слависта Андре Мазон, подоцна добар пријател на нашиот професор Блаже Конески, кој што тој беше истиот кој што помогне да се објават, да се објави оној ракопис Македонска лексика од 16 век 1520 година, кој што беше во од земен од Ватикан, напишани македонските песни и околу 400 збора, врз база на кој ние денеска кажуваме дека македонскиот јазик од 1520 година до ден денеска не е променет. Не, апсолутно не е променет. Токму од овие... Самото тоа не се промените ни пословиците, ни приказните. Токму тие се носители јазик... основните столбови на македонскиот јазик. То, и на македонскиот идентитет. Токму тоа е. Е сега, јас успеав на висина во тие години, успеав да појдам во еден архив кој што се наоѓа 120 километри надвор од Париз, за кој што јас сето тоа сама си финансирав и успеав да го видам материјалот кој што Андре Мазон и Андрева ја направиле одредена анкета, еве го ова е ексклузивитетот во вашата емисија, направиле анкета кај што македонците од селата, да речеме Нестрам, Екшесу и другите, значи Леринско-Косторскиот дел и Битолскиот и ваму Бобошчица, од кај што се движеле Андре Мазон и Андре Вајан, направиле таа анкета и тој материјал се наоѓа во еден архив во надвор од Париз, до кој што јас успеав само да дојдам да видам, меѓу тоа ништо од тоа не ми беше дадено да можам да фотокопирам, да го донесам, но затоа постојат моите белешки, затоа постојат тие ракописи кои што јас би сакала да знаете, да не појдат под земја, меѓу тоа треба да остане на овој народ, треба нашиот народ да ги знае тие работи, јас не барам пари за мене, апсолутно барам. Само ако може тоа, тие дела да видат виделина и да служат на нашиот народ. Ја знам дека, извините шо вака другава работа, ја кажувам, знам и свесна сум дека се удира најмногу по идентитетот на нашиот народ, се удира најмногу по нашиот јазик. Ние сите викаме дека треба да го сочуваме нашиот јазик. Меѓутоа, некако на моменти доаѓа тоа декларативно, не е тоа вистински, дека треба да се направат одредени напори за навистина да се сочува тоа. Значи, ево вака, кои се нашите собирачи, ги има многу, само вака многу... Површно, само ќе споменам некој, бидејќи имаме обзири за времето што го имаме, нели? Во текот на 19. и 20. век има бројни собирачи, сите се свртуваат кон народното творештво и кон изучувањето на јазиците и запишувањето на македонските умотворби. Ние го имаме Стефан Веркович, тоа е еден од првите кој што ги печати, во близината на градот Серес, сега во Северна Грција, иначе во Егејска Македонија, кај селото Просенниково, има најдено, има контактирано една македонка, Дафина, која што му кажала некаде околу 270 ма убави лирски песни. Браќите Миладиновци, вие знаете, огромниот зборник што го имаме и огромното богатство што го имаме од што ни го оставиле тие, па затоа денеска не им се знае каде им се, коските не им се знае гробот, заради тоа што се можат оние што сакат да ве завладеат, да ви земат, единствено што сакаат, не се само материјалните добра, во прашање јазикот да ви го уништат и цивилизацијата да ви ја уништат. Кога ќе ви ја уништат цивилизацијата, кога вие неки можете да контактирате со вашите деца утре, тоа значи дека навистина ви го уништиле еден народ, ви го уништиле јазикот и го уништиле еден народ.
Освен, ево, да речеме, браките Миладиновци, Стефан Беркович, ево, тука го имаме еден дел од книгата на Кузма Шапкарев, така, кој што има собрено некаде околу 250 македонски приказни, има некаде околу 1200 изворедни пословици и поговорки, кај што дава, тоа е многу битно, кај што го дава објаснувањето што се тие, во која ситуација, што значат и во која ситуација се употребуваат. Значи го дава нивниот контекст. Нали? Потоа имаме Марко Цепенков во 10 книги. Так. Ева, една книга, оваја е некаде околу 5,5 илјади пословици има и поговорки. На Марко Цепенков му испаднале очите, запишувајќи го сето тоа. Има Марко Цепенков некаде околу 600-700 приказни собрено, има песни, има драми и така натаму. Дека би кажало дека, дека постојат големи напори на одредени особи да прикажат дека Цепенков го знаел турскиот јазик и дека македонските приказни, македонските пословици, но и приказни, сето оно што го има напишено, дека е превод од, дека Марко Цепенков правил превод од турски јазик. Да. Знаете, за да некој го знае, некој може да го знае како и мојот дедо, да знае 5-60 збора во чаршијата турски, меѓутоа не може да знае, Цепенков во никој случај не го знаел така јазикот, за да може да ги преведува. Токму така, и ние имаме факти кои што говорат дека пред турскиот робство, пред турците да дојдат на овие простори, тие пословици, поговорки, со она алка од 80 години која што вие ја објаснувате, се пренесувал. Точно така. Е, сега би објаснила се му уште, ево има уште доста собирачи, нели, и да не ги набројам сега сите, само би кажала дека во архивот на Институтот за фолклор, каде што јас работев 12 години, има едно огромно богатство и дека тоа огромно богатство треба да се државата, ево ќе упатам еден апел, ако дозволите, дека државата треба да го префрли на дигитален CD-ња или DVD-ја. Да бидат, може се наоѓат, да бидат погледнати од сите они кои што ги интересира. Таму имам јас свој дел кој што сум так за тие 12 години снимала на терен некаде на 350 македонски села, имате села поминато. И тие треба да бидат сочувани, бидејќи тие се доказ за нашиот идентитет. Значи, во Институтот за фолклор има некаде, ми се чини, околу над 4000 магнетофонски ленти од сите места во Македонија. Има и од другите делови на Македонија, но луѓе кои што доаѓале тука и тука снимени. Нели? Само би кажала како илустрација дека во институтот, во архивот на Институтот за фолклор има некаде околу 60 или 70 илјади песни. Има некаде над 10 илјади, околу 15 илјади приказни легенди, преданија и така натаму. Има некаде околу 30 илјади пословици и поговорки и запишани во збирки, така натаму. Така да тоа е, како што гледаме, една огромно наше богатство. Кога јас одев со некои реферати надвор во светот, на светски конгреси, например во Осло, гледав колку другите народи го користат своето богатство усмено, усмените умотворби, за да влезе во делата на нивните писатели и на тој начин да се одржи. Ете, тоа би било во врска со... Так, да се задржиме на пословиците, односно, како си го наоѓаат тие своето место во секојдневната комуникација? Еве, медиумите, новинарите, преку малите екрани, вршат процес на актуализација на пословиците, употребувајќи ја во текстот или во говорот. Колку вие, професор Божинова, сте задоволни од тоа, колку македонските медиуми ја користат пословицата како проверена мудрост?
и сето тоа да го пренесат до широкиот аудиториум. Така, и овде имате две-три прашања во ова прашање, ако дозволите, поред би ги так, одговорила. Прво, пословиците и поговорките во тоа се многу карактеристични, така наречени кратки форми так. На народни умотворби. Два-три збора. Мегутоа во нив се сублимирани, има многу поезија, лапидарност. Во нив се сублимирана една порака, една мудрост која што треба да му се каже на тој на кого што му е упатена, нели? Мисловна експресија е тоа. Так. Тие се кажуваат во различни животни услови. Како кај нашите предци, така кај нас, така и на идните генерации, заради тоа што исти се животните услови. Секој е дете, секој ќе биде млад, секој ќе биде влюбен, секој треба да работи, секој треба во поле да оди трговија и така натаму. Значи, то се тие да се ожени, да има како да одбере идната сопруга, така да сите тие одат во одредена прилика, што се кажуваат, нели, тие се стегнати форми так. И имат метафорично. Например, ево, изразот за некој човек што многу лаже, нема да му речите на некој друг, а знаеш, тој е лажго или ово или оно, него на еден многу убав начин ќе му кажете, а тој, а зина, а лага скина. И тогаш римата и ритамот ние го помниме, по тоа се помнат тие. Се употребуваат во секојдневниот говор, разговор. Не велиме муабет, не го сакам тој збор, него велиме говор, разговор. Нели? Го има неверојатно во литературата. Во литературата, во македонската литература, имаме ние бројни литературни дела, каде што писателот кој што го владее македонското народно творештво, успева во неговиот текст так. Да инкорпорира внатре, да стави одредени пословици и поговорки и на тој начин кај читателот се добива многу по-пластично и многу по-голема уметничка вредност има неговото дело. Ево, да речиме, сите од школу уште ние ги сакаме делата на Стале Попов. Ке земеме ние Кале Шанга и другите дела него, па поготово за Итерпео. Итерпео е фантастичен лик, што секој го прифаќа и го сака тој лик. Така да во тие дела има кај нас кај Трајан Петровски во Пирей, кај Петре Андреевски, кај Конески го има пословиците, има и други од традицијата литературни дела, кои што се влезени во тоа. Се употребува неверојатно многу, го користат политичарите. Зошто го користат политичарите? Тоа му поагијќи од тоа дека со секој пат кога уште како дете ви кажувале так. Некоја пословица, вие тоа го взимате здраво за готово. И знаете дека е тоа така. Не размислувате, некојте да го проверувате. Тоа е пословица, тоа е сигурно така, проверена вистина. И вие го прифаќате. И сега ние знаеме, да речеме, одредени политичари, имаше тоа кај Тито, имаше кај некои други политичари, кога настапуваа со своите говори и така, неверојатно многу се служат со пословиците. Заради тоа што тоа е начин да губят народот. Народот најлесно ќе го прифати она која ќе го слушне преку пословицата. Тие имат убава форма, поетска форма имат и се кажуваат, се читаат, не се чита како книга пословиците, така. Него таа книга се чита како кога ви одговара. Можете и напред и назад да читате. Би рекла само уште дека секој народ син доаѓа сам до својата мудрост. Во македонската наука на таа тенденција дека аха, овие так. Се вакви српски или онакви, така да воопшто не држи, но држи тоа дека секој народ, кога имаме ние правиме паралели, јас да речеме оно што сум го истражувала кај македонските пословици за лакомоста, ненаситноста на алчноста кај човекот, ненаситноста на човечкото око, го има и во пословиците кај французите, го има и кај арапите.
Ели, така да то го има. Значи, постојат паралели, но не директно преведување на нашиот македонски јазик. Во овој втор дел од вашето прашање што беше дали сум јас задоволна. Добро е што македонската традиција оживува и живее преку медиумите. Но, на жалост, не само јас, туку и други компетентни цели институции, како што се моите колеги и колешки од Институтот за македонски јазик, од катедрата на факултет, од МАНУ и така натаму, доаѓаме до една констатација дека употребата на македонскиот јазик се наоѓа во голем број на медиуми и пишани, и електронски, и као телевизиите, се наоѓа во страутна ерозија, опагање. Во македонскиот јазик се врши англофонизација. Англофонизација на македонскиот јазик, так, што ниједен не би дозволил да биде така. Ево, вие доказ дека правите емисија за јазикот, меѓутоа имате телевизии кои што единствено имаат убави емисии по час-два посветени на македонската кујна, на другите кујни и така натаму. Нашите во Австралија, Европа, Америка, Канада бараат барем преку телевизиите, наместо да се пуштат само песни, некакви джубоксови, што ја знам, да им се пушти емисија да се учи македонскиот јазик. Бараат својата традиција, им недостасува тоа. Нели, јас сум прилично револтирана од сето оно што поминува на екраните. Не само заради тоа што јас имам уставно право да го слушам убавиот македонски збор, меѓутоа јас имам право да не гледам програми кои што може токму да се споредат со програми на ноќни барови. Така. Знаете, секси шопови, не знам што, кое што е навистина, кај што ја нема науката, кај што не збориме за нашите вредности, ние имаме други вредности. Не е проблем да се затвори телевизорот, меѓутоа проблем е... Да, меѓутоа е проблем кој се деца го гледаат тоа и го слушаат тоа. Нели, ево, например, јас сум се обидала да телефонирам и да барам, не се употребува бајка, него е сказна, не се вика трка, туку е надпревар, не е роза, туку имаме трендафил, трендафилови, име, презиме, не е журнал, туку е весник, тој сленка, не имаме ние реотварање на киното милениум, него имаме повторно отварање, ние го немаме, тоа е таа англофонизација. Пред нашето се додава англиското ре или де и се прави нов збор. А македонскиот се англофонизира македонскиот збор. Навистина, прилично сум револтирана, не се вика листа, нега е список, не се вика презентација, представување. Немаме ние Јованович. Ч е чаша. Ч. Ние имаме Јованович. Никој на крај ќето не сака да го изговори. Од сите тие што зборуваат пред камери, малку почит за камерата и почит за микрофонот. Имаме ние, имавме извурни спикери кои што беа славеи. Ате, кога се прима некој да биде спикер, тогаш треба да се види гласот, треба да знае, треба да биде, да помине одредена припрема како ќе го зборува македонскиот јазик. Не, секој секако се го зборува на свој начин. Нели, тоа е она што, ево, вака, мојот револт, сакајќи да биде као модерен, па, демек,
сторија, ама каква сторија, ние немаме збор сторија, ние имаме приказна, ние имаме настан, имаме сите тие работи, нели? Тоа се тие работи што навистина треба да се исчистат. Али, бидејќи, ево да погледнете вие сега кога гостуваше, кога беше тука председателот на Србија Тадич, јас го слушав како зборува. Еден извонреден српски јазик, никаде не погреши. Знаете, а јас би сакала исто така и нашите политичари да го зборуваат убавиот македонски јазик. Заради тоа што секој треба да се внимава, имаме мали деца кои што го учат. Они ќе го прифатат погрешното. Како ќе го научат правилното, ако не им се каже? Нели? Е сега, во однос на медиумите, вашето прашање, нели, како се употребува во текстовите, нели, новинарот, кој шо поминал, професијата ја добил преку студиите по новинарство, значи дека, кој што е македонец, го знае својот македонски јазик, на еден новинар, основната алатка му е јазикот. За него нема потреба никаков лектор. Може би лектор ќе треба за некој други нешто, но не и за него. Так. Нели, и следејќи го, следејќи својата традиција, мора информацијата, тоа е по таа комуникација за информација и комуникација, така, за да имаме веќе му на слушателот и на гледачот, треба да му кажете, да му дадете нова информација. И можете да се послужите со тоа што знаете дека слушателите го знаат, на јазик на кој што го знаат, меѓутоа во исто време вие давате и нова информација во старата, значи познат оној код, ние го викаме, нели, така, да се енкодира, за да може слушателот да декодира, да разбере што му кажувате вие. Нели, тоа иде. Јас во некаде 80-ти некоја година правев некои истражувања и можам да кажам дека ќе набројам неколку пословици кои што беа употребувани во соодветни текстови, кои што добија многу поголема ексклузивност информацијата и текстот имаше кога се добива, кога так се става. Например, во еден текст, ова беше во Весниците Вечер и Нова Македонија, 85-86, и во Хихирику, хумористичната изворедна, која што, зошто и до ден денеска таа се одржува и е најсакана, една од најсаканите. Од сите генерации, од сите генерации, од деца до возрастни. Да, изворедно знаат да направат, изворедно користијки токму. Дали ќе биде тоа цели пословици, или ќе биде само дел од пословицата, так, но ја ставаат во текстот. Ево, да речиме, вели во еден од тие заглавија, вели кучињата лајат и три точки. Кучињата лајат, ние го знаеме, караванот врви. Е, сега, текстот е, некој политичар си зборувал, ама нека си зборува, народот си оди понатаму. Так, так. Нели, или, да речиме, требало да се купат некои работи, и вика, железото се кове, додека е врело, топло. Значи, да се направи тоа. Или за неработникот, текст посветен на некој што не работиле, вика, они се горе ставено ниша и врата, земи плата, нели? Или напишено од готово вересија некој направил. Работи слога куќа гради, како се надевав, добро се омажив, добро поминав, се стркавало тенџерето, си го нашло капачето. Во тој период имавме ние, имаше Чернобил беше, и Чернобил како една стравотна катастрофа беше користено како веќе друго значење му беше дадено. Ево, да речиме, во Хихирику они го употребија, вика, кучињата лајат, а радиоактивниот облак си врви. Ете, користење на тие работи во тоа. Така, не знам, за бензинот и така натаму, сите тие работи. Пословиците одат во приказни, би го кажала тоа, значи би апелирала кон тоа, што повеќе овој фолклорен жар, пословиците, да бидат користени во текстови, да бидат
на некој начин повторно дадени на новиве генерации што доаѓаат, за да можат тие да ги научат и за да ги применуваат. Значи, им се дава живот на пословиците, да не изумрат тие пословици. Ево, да речеме, би се задржала на пословиците во нашето творештво, македонско народно творештво. Ги има, поготово да речеме, кај Шапкарев, во приказните имаме пословица, имаме приказна, кој што одразува целата пословица. Брат брата не чува, не гледа, тешко го нема. Го нема. И раскажена е целата историја за двајцата браќа кои шо едниот на другиот преку жените наштетуваат и потоа како тој... Така да е дадена целата една приказна што е поврзано со тоа. Или да речеме приказната за лакомото око, за окото. Човечкото око кое што е лакомо. Тоа е во исто време која се кажува, му се укажува на човекот дека не треба да биде лаком, а треба да биде малку умерен. И не знам дали ја знаете таа приказна кај што еден цар ставил на Терезија, на вага она што од двете страни, од едната страна една човечка глава со отворени очи, од другата три товари злато, значи ние гледаме дека е тоа стара приказна од вика Терезија, употребува стариот израз за вагата, нели Терезија. И на тој му вика сега земи си колку сакаш злато, стави злато и овој не може да стави, кога става злато, од една страна е човечката глава и секој пат натежнува повеќе и се повеќе става злато, три товари никако. И на крајот се сеќава дека треба да земе еден грст земја, да стави врз очите на главата што е на ова и тогаш вистинската тежина се покажува, нели? Колка е вистинската тежина. Тоа е приказна кој што комплетно се базира на пословицата. Ние имаме во приказните, кој што не ги одразуваат комплетно пословиците, меѓутоа пословиците се ставени во раскажувачкото ткиво. Например, како што имаме во приказната за Силјан Штркот. Приказната за Силјан Штркот е извонредна, нели? Така, јас многу... Веројатно треба да водам сметка во времето. Така, еве, веќе 45-50 минути како говориме. Јас, еве, сосема за крај од разговорот би сакал да, еве, да ве запрашам да упатите еден апел до нашите гледачи на емисијата Колосек. Еве, вие како професор, како доста човек кој што се занимава со македонскиот јазик 40 години, еден апел до нашите гледачи и се разбира до медиумите како би требало да се однесуваат до да го користат правилно и неговаат македонскиот јазик и користат она национално богатство кое што го имаме, а не знаеме да го искористиме како што треба. Па, еве, како прво, благодарам што ми дававте можност. Остана други теми околу ова, но прилика... друга прилика, нели, колку нашите историски процеси се вткаени во тоа, колку Господ Бог, како македонскиот народ мисли за жената, за мажот, за детето, за работата и така натаму. Токму така сакав етичките... да ги информирам нашите гледачи дека ова е само еден дел од серијалот кој што ќе следува со вас, професорке, кој што ќе ни информирате и ќе ни правилно ќе не едуцирате како треба да се однесувам. Благодарам. Значи овака, прво би навистина би апелирала многу сериозно да се направи како и секоја една професија да се врати достоинството на професијата новинар. Заради тоа што познато ми е, се знае и се гледа дека во тука влегуваат и доста кои што воопшто не ги поминеле нити факултет, нити оние работи што треба да ги поминат како за да бидат добри новинари. Значи,
прво навистина да се направи една селекција и да се бара, како што за јас сум задоволна кога одам во болница да ми ставаат инфузија, ја барам сестрата која што е компетентна так, за так. Тоа, така исто јас во моето уставно право барам новинарот да биде, имаме ние журналистика овај факултет. И пред се прво достоинството на новинарот, кој што е навистина голема работа е да се биде новинар, тешка загинат и така натаму, новинарот да се исчистат, ако можам така да кажам, нели, да се стават луѓе соответни на соответно место. Так. Прво тоа. Потоа да се направи една добра уредувачка политика, во кој што ќе се знае од оние 24 сати, колку сати одат на музика, на каква музика? Изворна, македонска, забавна, класична. Јас знам секоја недела порано на радио Скопје од 11 сатот идеше опера или балет. Сега воопшто не сум го видела тоа. Да се направи тоа. Значи тоа е второто. Јазикот. Ние можеме на улица да зборуваме како сакаме, сленг, но кога ќе влеземе ние пред камера и пред микрофон, ние мора да го зборуваме убавиот литературен македонски јазик. Значи, дали ќе зборуваме брзо или многу полека, тоа зависи од оно што треба да одлучи, за да може да ве слуша некој да ве прати, мора да има која брзина се зборува. Мене ми е жал што мојот драг пријател почина, професорот Благоја Николовски, тенор, познати професор, токму кај него доаѓа покрај другите, оние шо пеат, доаѓа и спикерите, за да вежбаат дишење. Значи, треба да се знае како се зборува. Значи, прво да се направи во тој однос, да се направи една селекција и да се постават вистинските луѓе на вистинско место. Тоа е едно, друго да се исчисти јазикот. И трето, да се свртиме ние, се направат она 24 сати, колку ќе биде тема, колку неделно ќе оди емисија за јазик, емисија за наука, емисија за етнологија, емисија, имаме празници, да се следат тие, да се следи македонскиот народ. Сака, ние сме биле толку години со забрането наше православна христијанска религија, може би да се размислува и тоа, но може би е најдобро пак да се направи едно сондирање, да се види што народот сака, но сето тоа умерено. Да ми се даде место на сите. Нека бидат и младите, но знаете, да се дадат македонски филмови. Не одат македонски филмови. Македонски театарски пиеси. Имавме ние на радио. И така. Така да, ете, тоа би бил мојот апел на вистина да го сочуваме македонскиот јазик. Упатувам апел исто така на политичарите да малку размислат, има од тие што зборуваат на место ќ и г, ѓ и не знам таму шо, оно што се зборува не, кумановски, прилепски и така натаму, сепак камерата и ова, не само македонците што слушаат овдека, слушаат и македонците надвор, а слушаат и странците овдека, колку ние си го почитуваме нашиот јазик и нашата традиција. Благодарам, проштевајте што поминав терминот. Професорка Божинова, јас овде би сакал да ви се заблагодарам за ова ваше присуство. Мене ми беше вистинска чест и задоволство што ме удостоивте и ми бевте гостинка во ова издание на Колосик. Јас исто така ви благодарам. Со радост прифаќам да се зборува на оваа тема. Сега, почитувани гледачи, предлагам да одиме со урбаните случувања, односно да видиме што нашите вредни новинари од урбаните вести подготвија за вас.